12% od ispitanicite v Makedonija kažele teka morale da platat podkup, za da može da obestavat nekakva javna usluga. Веќе кажавме дека поизразени или полоши резултати во однос на плаќањето на подкуп се уште имаме во Бугарија, во Романија, во Литванија, во Косово, во Босна и Херцеговина, кои што спаѓаат меѓу државите кои што на оваа територија на Европа и Централна Азија и кај кои што граѓаните имале најмногу побарувања или искуство со плаќањето на подкуп. Во однос на прв пат во рамки на ова истражување направен е и семафор на, за да може од рангирањето направено од страна на испитаниците е направен овој семафор во кој што со црвена, жолта, портокалова и зелена боја се обележува состојбата со корупцијата, односно како на тоа гледаат граѓаните во одредена држава и се гледа дека во Република Македонија се смета дека многу силни се влијанијата на политичарите од страна на богатите. Значи тоа ни е обележено со црвено. Дека меѓу најкорумпираните во Република Македонија се смета дека се пратениците. Дека бројот на лицата кои што морале да платат подкуп за обезбедување на некаква јавна услуга е на ниво на портокалово, значи е на нивото под 15 или под 20%, но на семафорот е тоа портокалово. Но исто така, еден од загрижувачките податоци на ова истражување по целина е дека, за разлика од минатиот пат кога го презентиравме глобалниот барометар на корупцијата, кога 80% од граѓаните кажа дека се подготвени да пријават или да направат нешто за намалување на корупцијата, овој пат бројот на граѓаните кои што искажуваат подготвеност да пријават корупција е намален.